Летото е тука, а Преспа е на чекор од нас. И оваа сезона сите патишта ќе водат во Connect Beach. Секој вторник во 15:30 на Тера специјална забавна емисија за сите гледачи. За оние кои ќе пропуштат, следуваат следните репризи и можност да се следи емисијата на YouTube каналот на Тера. Преспа влегува во фокусот на пошироката јавност. Од пред неколку години почна уредувањето на плажите. Во 2016 година со работа започна и Connect Beach во Сливница. Продолжи ланската година, а годинава повторно е во функција и подготвена за туристите. Вчера беше ден кога за Преспа зборуваа сите светски медиуми заради договорот кој се подпишуваше меѓу Македонија и Грција. Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Connect Beach на Тера телевизија. Започнавме минатата недела кога го најавивме стартот на туристичката сезона. Оваа недела времето предпладне сончево, сумерена облачност во попладневните часови според метеоролозите најави за врнежи и грмежи. Но на што можеме овдека да го забележиме, веќе првите туристи се појавуваат на брегот на Преспанското езеро, овдека на Connect Beach во Сливница, ја испробаа водата. Барем според тоа што можеме да го забележиме со нашата камера, очигледно дека уживаат. Денеска е 17 јуни, еден од деновите за дел од граѓаните во Република Македонија, историски ден, за други ден кога се случуваат работи за нив неприфатливи, имено како што е познато на таа страна од Преспанското езеро, во грчкиот дел на Преспа, во селото Псаридис, денеска беше склучен договорот, односно подпишен договорот меѓу Македонија и Грција, со кој се решава прашањето на името, спор кој трае повеќе од 25 години, а потоа на таа страна во Тешево и ручек на двајцата премиери заедно со делегациите. Ние се наоѓаме овдека на средина и веруваме дека денешниот ден ќе биде интересен за оние кои се наоѓаат на оваа плажа. И првите капачи на Преспанскиот брег. Лежалките и чадорите. Тука платформата исто така како едно од најприлечните места на оваа плажа. Оние кои се капе рекоа дека водата не била студена, најубаво било додека биле во неа. Еден битолско-австралијски поздрав, двајца битолчани со мене, едниот моментално тука живее, другиот живееше, меѓутоа сега ние повратник од Австралија.
Прво ќе започнеме со условно речено гостите. Вие сте од Битола, меѓутоа живеете во Австралија. Ја не сум јас, иначе Мелбурн моментално живеам. Кога заминавте од тука? Па вратен бев 7-8 години, сега сум пак во Мелбурн, еве оние 3-3,5 години. Со фамилијата сме вратени, иначе со газдата, тоа сме добри пријатели. Прв пат сум моментално тука. До сега не сте биле на Конект Бич, ова ви е прва година. Почна пред 2 години, успешно стартува една од најпопуларните плажи, ново место. Како ви изгледа? Предпоставам дека преспеа знаете и предходно како беше. Како не? На слики, том че шемата стално, мислам, на Facebook сум го платил. На слики е едно, во живо е друго. Ова што го гледам, перфектно. Немам зборови. Баш и тој ме плаша, што мислиш, мудрам, том че немам зборови. Со мене и другиот битолченец, кој што живее во Битола. Преспа ви е сигурно? Да. Да? Да. Како ви изгледа преспа денеска? Предпоставам дека сте ја посетували во минатото кога ова го немаше. Јас да ви кажам вака, бев скептик за некој работи во овој дел на преспанското крајбеже. Меѓутоа, ова што го видов денес, прв пат доаѓам тука во Конект, ме фасцинира, можам да кажам дека ме фасцинира. И свака час и чест на газдата што ова го направи, имаше толку сила и снага да ова го направи. Да направи, да речем, гледка, едно катче за пријатно место. Пријатно место за живење на младиве, на сите нас, да речем, како за плажа, така за... Се сеќавате на преспа како порани? Како не сеќавам, се сеќавам на преспа многу одавна, веќе тој ставио претвор, да речем, и меѓутоа ова што се огледам тука, стварно ме фасцинира, ме бендисва, многу ме бендисва, добро е, добро е направено. И можам да кажам само напред со вакви луѓе, со вакви подвизи, вакви, да речем, потези, да се прошири во Крајбреже, да биде нешто стварно што ќе го вратиме сјајно на Преспанското езеро. И да се развива туризмот. Благодарам за гостувањето во оваа емисија. И вам исто така пренесете поздрави во Австралија. Попладневниот дел од денот малку посвеж, кога и дош падна во Преспа. А коментарите беа дека тоа е берикетот за оваа година. Чи во еден ваков прекрасен амбиент со македонска музика овдека во ресторанот на Конект Бич во Стрибница. Од плажата се преселивме на ова трпеза.
македонска или преспанска, како сакате. Се овде што е подготвена нова трпеза, потекнува со намирници производи од овој регион, од Преспанското езеро и локацијата околу Сливница. Она што денеска ни го подготвија вредните раце на куварите во Конек Бич се плашици, краво кременадла, пиперки во лук, пинџур, питулици со сирење, зелник и цирунки. Верувам дека се тоа е примамливо и вака да се гледа, уште повеќе кога ќе го вкусиме. Сите вие кои сакате да уживате во убава храна, подготвена овдека во овој ресторан, ве очекуваат секој работен ден, особено примамливи за сите се нели викендите во ова лето. Велат познавачите на приликите не подразбира само капење, туку и уживање во се она што ни го нуди овој преспански регион. На Сливница, освен што ушивавме во традиционалната храна и убавите пейзажи, дишевме и чист воздух. Летото е тука, а Преспа е на чекор од нас. И оваа сезона сите патишта ќе водат во Конект Бич. Секој вторник по 15:30 на Тера специјална забавна емисија за сите гледачи. За оние кои ќе пропуштат, следуваат следните репризи и можност да се следи емисијата на YouTube каналот на Тера.